Значи, важно е дека едно е тие што се невработени, второ е дека многу поразителен е фактот дека нашето женско население повеќе од половина неактивно, што значи воопшто не бара работа. Не се ни води како евидентирано активно население во Завод за статистика. Во Агенција за вработување. И тоа е неколку аспекти, се тоа е веќе и културолошки проблем и традиција и така натаму начин на функционирање на едно општество. Но ние како влада покажуваме дека не само што сме активни да ги вработиме жените кои што се невработени, и тоа оперативниот план го предвидува, туку и постојано стимулираме дека треба условите околу жените да се направат подобри за да тие се активираат. А тоа значи дека градење на старски домови, градење на детски градинки, кеар економи, реално економија која што се базира на услуги за поддршка, треба да се создадат за да жените ги извлечеме од дома. Кај нас тоа се води како неактивно население, зошто? Затоа што традиционално таа треба да се грижи за повозрастите, за лицата со попреченост, за децата, и вели, да, јас што ќе одам и ќе плаќам за сите овие услуги, жената ќе остане дома, а мажот ќе ги донесе парите во домот за останатите работи кои што им се потребни. И сето тоа создава едно општество кое што, да кажеме, е назадно. Вие за да може да го искористите целиот економски потенцијал на државата, треба сите лица кои што ви се работоспособни да успеете да ги вклучите на пазар на труд. И затоа Македонија половина од својот потенцијал губи само со тоа што не ги вклучува жените на пазар на труд. И јас децидно како министерка сум вклучена во тоа да изградиме што повеќе детски градинки и да тоа стане обврска да секое дете биде во предучилишно образование. Со тоа имаме две добра. Едно е дека децата ќе бидат подобро стимулирани во раната возраст, а знаеме дека првите пет се најважни за да постигнеме добар прогрес понатаму, а втората добро што ќе се случи со тоа е дека жените ќе бидат послободни и да барат работа и да можеме и ние да имаме стимулирачки фактор како држава да немаме толку неактивни жени на пазар на труд. Втората работа, освен градинките кои што ја правиме, е создавање на социјални услуги. Жените традиционално, како неплатен труд, во домот ги вршат социјалните услуги, веќе ги напоменам во кои категории. Но ако ние создадеме дневни центри, така за лица со попреченост, ако имаме палијативна грижа во домашни услови како услуга што ја купува државата, ја купува исто и општината или тоа што има пари си ја плаќа како услуга, тука ќе традиционално, затоа што тоа било обврска на жените, тие ќе се спремат да ја работат таа обврска. Со отварањето на повеќе детски градинки, тие се вработуваат, најголем дел од жените се вработуваат во овие сектори и со тоа правиме отварање на повеќе работни места на локално ниво, посебно во малите места каде што женското население не е понеактивно. Ние како општество покажуваме дека сме далеку од стандардите за 21 век, со позициите на жени кои што ги имаме на јавни функции, воопшто и на менеджерски позиции во државата и на локално ниво и во компаниите. Полека се менуваат работите, но тоа што гледаме дека не се воспоставуваат мери системи за да жените успеат да стигнат побрзо и со, да речеме, еднакви принципи до позициите, треба да има мери систем. Што значи за да се стигне до одредена функција? Е, сега никакво општество гледате дека и се менуваме полека. Проработува правниот систем, се воведуваат одредени стандарди, квалификации, компетенции за администрација. Сите тие реформи полека ќе донесат да и самите политички партии кај себе ги воведат овие критериуми. Затоа што ако вие не ги воведете мерит стандарди, да речеме, дека се мери што е направено, ако сте постигнале резултат од ите чекор погоре, и ако пак направите резултат од ите чекор погоре, туку тоа се базира на некакви си лични односи и согледувања, тогаш е полесно на одредена маса каде што повеќето одлучуваат мажи да се одлучи за маж, него да се одлучи. Свеста е се уште многу ниска. Ова влада не само декларативно, туку и практично покажува дека стварно има интерес да каже не на насилството врз жените. Затоа што секаде го кажувам и претходно како активистка исто, дека ние не може да зборуваме за демократско општество ако имаме насилство врз жените и тутиме пред тоа насилство, и не може да има демократија ако половина од жените не ни се вклучени во општеството. Значи тука мислам и како влада покажуваме дека токму кон тоа работиме да го демократизираме општеството и да кажеме не на насилството. Ги отвараме сите тие сервиси за поддршка. Работиме и со здравствени работници, и со полиција, и со социјални работници, но менталитетот на населението или културата на однесување на едно општество треба две генерации за да тоа се промени. Што значи дека со оваа тенденција во овие две години кои што имаме на развој и поддршка на овој процес на кажување не на насилството, треба да биде во наредните 20 години минимум, за да ние навистина станеме општество кое што лично ќе реагира против насилство. Дали сте биле сведок, јас многу пати сум била сведок, каде што сум пријавувала на обезбедување во трговски центри, во гаражите доле, каде што мажот ќе подбутне, ќе подчукне,
Да кажеме, тоа те вознемирува лично, но малку од луѓето реагираат во полициска станица. Имаме, да речеме, ако комшијата пушта гласна музика, голем дел од комшиите реагираат и пријавуваат нарушување на јавен ред и мир. Но дали кога вришти жената или децата, некој пријава, не вика тоа е домашна работа. Значи дека целото наше општество треба во еден момент да се прекрши преку едукација и малку се работи во училиштата. Значи, вие, ако создадете насилник во текот на детството, тој насилник останува насилник. И тука многу повеќе пари, многу повеќе ресурси треба да вложите како општество за после да го преработите. Дополнително, еве, ние имаме една програма во Скопје само таа за работа со сторители. Ја води Сдружение на граѓани, тоа е единствено сдружение кое што има капацитет, има вработено психотерапевти, ангажирани психотерапевти. И тоа, како држава, се базираме на тој капацитет. Со еден. И немаме човечки капацитет, потенцијал во другите градови за да работи со сторители на насилство. Вие можете брако да го разведе, да се разведе брако, да се тргне сторител од жртвата и жртвата од сторителот. Но тој сторител ќе создаде ли нова врска? Да, создаваме нова жртва. И ако него сработите како поединец да разбере дека ненасилното решавање на конфликти е излезот од неговата ситуација, тоа што целиот свој живот ќе помине и тој се мач, веројатно тој бил жртва во некој период и така тој циклус ќе престане во моментот кога ние стварно, ако со оваа заложба продолжиме да работиме 20 години, за 20 години ќе речеме да нивото на толеранција се намалило и не сме толерантни веќе на насилството, туку го пријавуваме. Секоја жена која што ќе се чувствува дискриминирана, затоа што во законот е позиционирано, дека врз основа на родот. Што е разлика како било сега? Прекршувачните одредби сега има прекршачен орган кој што без фискални импликации за лицето кој што поднесува ќе решава по постапки и брзо ќе се казнуваат лицата кои што го прекршуваат законот за редискриминација. Второ, комисијата е професионална, а не политичка како досега. Вие имавте сега комисионери во комисија кои што јавно дискриминираат. Кој е тој ако јас како се чувствувам дискриминирана, слушам човеков дискриминира по секој основ и кај него како претседател на комисија ќе поднесам престака. Не, никој тоа нема да го направи. Сега е таа професионална, ќе биде бирана во собранието, ќе треба да покажат референца дека работеле на човекови права, недискриминација и така натаму. Јас очекувам имаат буџетски средства сега во буџетот. Па мислам дека да, тоа беше стварно само лиги, затоа што тие на крајот ги разгледуваа предметите, ако утврдите дискриминација, е дискриминација, не ви треба служба да ви каже дека вие сте комисионерот. Ама така, сега ќе имаат и стручна служба, администрација дека нема себе. Сите услови се обезбедени, законот им е широк и мислам дека сега собранието за 3 месеци има обврска да ги избере. Ќе биде транспарентна постапка, јас очекувам најдобрите луѓе што работат на човекови права во државата да се пријават, да се изберат и со тоа ќе го подигнеме стандардот на заштита од дискриминација во државата. Законот е многу јасен и прекршувачките одредби се многу јасни таму и ќе треба да се внимава државните институции како ќе постапуваат сега. Исто така, затоа што има и за функционерите, и за лицата кои што дискриминираат, ние веќе почнавме со обуки на нашите вработени, центри за социјална работа, координација се прави со државните институции, затоа што навистина ќе треба да се постапува. Законот не е тука декларативно донесен. Законот се носи, ја согласно сите европски и меѓународни стандарди и сакам да го видам во имплементација вистински, а затоа треба едуцирани административци кои што ќе почитуваат.